драги наши верни гледачи, вкусот на традицијата овој пат ве носи на едно ново гастрономско и екзотично патување. Во Баку, Азербејџан, градот на ветерот и огнот, градот на романтиката, западот на истокот, кој остава без див и посакувате повторно да му се вратите. Баку или како што го нарекуваат Азербеджански Париз, е главен град на Азербеджан и се состои од три дела: стар град, стопански дел и делот изграден од советските власти. Со пописот од 2012 година во Баку живеат 3 милиони 202 300 жители. Ова е град на контрасти, шаренило, новото и старото време. На прв поглед Баку изгледа како град на иднината. Не можете да се одлучите која повеќе катница е највисока, но како што се приближувате кон центарот, сваќате дека градот има некоја топлина и архитектура типична за една традиционална земја. Она што задолжително треба да се посети е девојачката кула, сместена во стариот град, која потекнува од 12-тиот век и е сведок и смисла на развојот на Баку. Незината внатрешност денес се современо адаптиран музеј како документ кога Баку беше престолнина на државата Ширваншах. Кога ќе се качите на врвот, го имате градот на дланка кој нередко ќе ве збуни со контрастите. Патем, стариот град како заштитен споменик на културата, е ставен на списокот на УНЕСКО уште од 2000-та година. Што се однесува до азербеджанската кујна, ја карактеризира употребата на јагнешко, дивеч, пернати животни и разноразни мируди. И зеленчукот е многу присутен во сите јадења, убаво сечкан, а врз него често се ставаат кисело млечни производи, макала, растително масло и свежи растенија. Во кујната е омилен и сокот од шипинки, сушено овошје и сокот незрело грозје. Најзастапено јадење е пилав, постојат повеќе од 40 рецепти за неговата подготовка, например, портокалов пилав со орис, каде се става пилешко, суви кајси, семки од чипинка и се разбира орис. Потоа, шах пилав, кој се подготвува со орис, шафран, сливи, јагнешко, костен и суво грозје. Имам ексклузивна чест да ви ги представам трите личности кои што се одговорни за овој прекрасен интернационален гастрономски натпревар во Азербеджан, во Баку, кој што е прв и навистина оценет со многу високи комплименти и оценки од страна на стручното жири. Виновници во наводници за овој натпревар, на кој што сме прв пат сите дојдени овде и останавме без текст и без зборови, тоа се господинот Орхан, Ејваз и Фархат. Сега ќе ни кажа што беше главната причина да го организираат сето ова и да го направат првиот професионален натпревар, која беше нивната најсилна мотивација и како до реализација. Како да произошло? Мы, когда мы познакомились с Архадом, я пришел на стадии, когда они подготавливали конгресс для шеф-поваров. После того, как мы провели первый конгресс шеф-поваров, кстати, на него мы собрали 350 человек. Это был самый большой event, конгресс, который до этого проводился в Азербайджане, в Баку, именно для поваров. После этого конгресса мы, посидев втроем, решили сделать
чемпионат, национальный чемпионат. В принципе, Орхан сказал, как все это начиналось, как все это заводилось. Я хочу сказать, что мы проводим первый чемпионат Азербайджана среди наших поваров. Это огромный опыт так, как для поваров, так и для нас, потому что мы тоже первый раз проводим этот чемпионат. Пригласили международных судей, потому что мы уверены, что они таких чемпионатов видели в своей жизни уже сотню, если не миллион. То и нам очень важен их опыт. И мы очень им за это благодарны, потому что реально они нас поддерживают, рассказывают, как все сделать правильнее, как все организовать правильнее на будущее. Мы понимаем, что мы можем где-то делать ошибки, но на ошибках человек и учится. Поэтому, как сказали мои коллеги, мы хотим в будущем быть членами ВАКСа, хотим проводить международные турниры, хотим, чтобы профессия повара была очень востребованной и престижной профессией. Все время привожу пример того, что вот Орхан, например, приезжает на все встречи в кителе. Я считаю, что это очень гордый момент для человека, потому что человек гордится своей профессией. Я уверен, что если бы я был поваром, я бы делал бы то же самое. Поэтому мы хотим, чтобы люди, которые занимаются кулинарией, повара, они были востребованы, престижны, и они получали удовольствие от того, что они делают. А мы, в свою очередь, трое ребят, все, что от нас в наших силах, все, что мы можем сделать для того, чтобы сделать для страны, для развития нашей страны, для развития этой отрасли, мы будем 4, 6, 8 руками делать все, что в наших силах. Спасибо огромное. Најголема заслуга е кога сите членови на жирито ќе ги дадат своите комплименти за организацијата. Затоа што една од најтешките задачи во организација на ваков гастрономски надпревар е токму синхронизацијата во организацијата. А они сите тројца го положија најтешкиот испит, затоа што пробавме да најдеме мала грешка, овде не најдовме. Овде ка се функционира до совршенство. Толку добра организација. Сега да го прашаме господинот Фархад, како течат подготовките првиот, вториот ден на надпреварот и што се не очекува и во наредниот. В первую очередь я приветствую зрители из Македонии. Я впервые даю интервью македонскому телевидению или видеоблогу. Большое спасибо, Адриан, за то, что вы приехали к нам в гости. Мы рады вас видеть, это очень приятно. Я хочу сказать всем, что основной нашей целью было скорее показать всему гастрономическому сообществу мира и ВАКСа, что Азербайджан способен принимать большие и значимые международные кулинарные события. Мы будем проводить такие события, мы будем создавать такие события и будем рады видеть всех в гостях, как поваров, кулинаров, так и простых жителей Европы, Македонии и любой другой страны. Я очень рад. Спасибо. Ви посакувам многу голем успех и да знаете дека секогаш Македонија, а и сите останати држави ќе ја даваат својата поддршка кон вас, затоа што на вистина сте прекрасни. Инаку, почитувани гледачи, да кажам дека сте воедно и членови, почесни членови на Гастрома, кој што е подеднакво и рамноправна членка на ВАКС, а воедно и господинот Орхан Мухтаров е почесен амбасадор на Македонија за Азербејджан. Честитки! Историјата бележи дека Азербејджан е најголема од трите земји на јужниот Кавказ. Пред околу 1000 години, ова подрачје го населиле турските номадски племиња, со што се создала симбиоза со локалните жители, па така се усвоиле адетите што потоа се претопиле во постоечките култури. Затоа азербејджанскиот јазик е многу сличен на турскиот и туркменистанскиот јазик. Пред било што да се каже за Азербејджан, треба да се потенцира дека нафтата е минатото, сегашноста и иднината на оваа земја. Всушност, Баку е првиот град каде нафтата е експлоатирана, преработена и применета. Просечната плата е 500 долари, но оние што се вработени во нафтената индустрија имаат плата 4 пати поголема од просекот. Азербејджан е една од 6 независни туркиски држави, има дипломатски односи со 158 земји и членство во 38 меѓународни организации. Велат, земја на иднината со висока стапка на економски развој и писменост и многу мала невработеност.
Азербайджанците се познати како весел и срдечен народ. Семејните врски се многу силни и кога ќе се случат проблеми, се се решава заедно. Традицијата е многу важна за оваа преубава земја. Луѓето се религиозни и сакаат да зборуваат за Господ. Поголемиот дел од нив се муслимани, а ги има и оние што припаѓаат на другите религии, вклучувајќи и Јаховини сведоци. Профилот на населението на Азербайджан се состои од азери, но внимавајте, чоха и папахи се многу употребувани зборови што означуваат азербайджански национални и традиционални фустани. Баку е либерален и модерен град. Затоа што ни е таков председателот, можете да облечете и да правите што сакате, е најчеста констатација на млади и образувани азери. Но иако се либерални, кога ќе се стемни, тешко дека ќе сретнете девојка надвор. Забавувањето е дозволено пред брак, но немажени дами излегуваат единствено преку ден и не се многу дотерани, од едноставна причина да не привлекуваат големо внимание. Ви го представувам господинот Стево Карапанџа, кој што е познат за сите вас гледачи во Македонија и широм светот, член на интернационалното жири на првиот надпревар во Азербайджан, поточно во Баку. Господине Стево, кажете ми какво е вашето мислење како член на жири за гастрономијата во Азербайджан и поточно што се случува на овој надпревар? Evo ovako, ja sam prvi puta u Azerbejdžanu. Impresioniran sam sa gradom, sa ambijentom. Grad je pun zelenja, puno tornjeva od nafte. Kažu ljudi, 10 god zapikne prst u nekom vrtu, procuri nafta. Ali mi smo ovdje zbog kuhinje. Na prvom takmičenju šef skupa. I ja sam jako zadovoljan, impresioniran sa organizacijom i mi nešto možemo i od njih naučiti, ali mislim da je ovo pun pogodak da ovi mladi ljudi koji se ovdje takmiče, da od nas, ja bih se izrazio, starih lisaca nešto i nauče. Mi ih sada upravo i ocjenjujemo, dajemo dobre komentare, kasnije im malo i protumačimo šta je dobro, šta su grešili, tako da će oni sigurno puno naučiti. Ja ću sigurno iz Azerbejdžana, iz Bakua, ponesti jako lijepe uspomene i veselim se da dođem sljedeće godine. A isto tako veselim se da njihova ekipa dođe kod nas ove godine na Ohrid. Господинот Вуко Митровиќ, црногорска гастрономска легенда. Член на меѓународното жири во Баку на првиот интернационален надпревар. Господине Вуко Митровиќ, кој е вашиот впечаток за овој прв надпревар? Како голем стручњак и како гастроном кој што го поминавте целиот свет? Кога смо добили позив да дојдемо у Азербайджан, у Баку, imao sam jednu sliku i jednostavno sam htio, želio sam da to se uvjerim da li je to tako ili nije. Dolaskom u Baku vidio sam da je to jedan prelijepi grad, velik, sa mnogo lijepih građevina i sa dobrom kuhinjom. Prisustovali smo prvom takmičenju na otvorenom njihovih šefova i oni su pokazali zavidno znanje su pokazali i mislim da sa ovakvim manifestacijama da oni mogu samo da rastu. Razmenom iskustava, vjerovatno iduće godine će doći i međunarodno biti, doći će i njihovi prijatelji iz Evrope, Rusije i iz okruženja i onda će razvijeniti recepte i počet će i oni sami da rastu, to znači uspjeh je siguran ako ovi momci budu ovakvu energiju i ovakvom voljom radili, imali podršku vlasti ili ministarstva turizma i
ljudi koji ih prate, neće izostati uspjeha. На сите слики од Баку, најтрошени и најфотографирани се оние со три огромни згради. Ќе речете, добро, тоа е модерна архитектура, но вистинската смисла се добива откако навечер ќе се запалат лед екраните и со модерната технологија тие стануваат символ на Баку, кулите на пламенот. Инаку, предходните владетели и политичари биле вистински влюбеници во уметноста, перфекционисти и естети кои сакаа да ја разубават својата земја, а денешната инспирација за архитектурата на Баку најмногу потекнува од Италија и од Франција. Баку е обштествен, културен и историски центар на Азербеджан, а туризмот е важен дел од економијата на Азербеджан. Земјата била добро познато туристичко место во 80-те години, но падот на Советскиот сојуз и многуте немири го оштетиле имиџот на Азербеджан како туристичка дестинација. Но после 2000-та година, туристичката индустрија почнала да закрепнува, а земјата од тогаш станува интересна дестинација и поради атрактивните настани. Меѓу многуте случувања кои свртаа внимание на Баку е Евровизискиот спектакл кој се случуваше во 2012 година. Потоа Европската игра во 2015, Баку беше домакин на финалето на Лига УЕФА во 2018 и ќе биде домакин на УЕФА Евро во 2020 година. Со зголемувањето на капиталот, Баку стана метропола со префинета архитектура. Секое катче е единствено и оригинално, парковите се мали рајчиња каде можете да ги одморите очите и душата. Многу мина се прашуваат како тоа Баку стана толку зелен. Пред неколку децении беше како пустина, имаше многу нафта, ама не и природа. Затоа челните луѓе ги замолуваа сите гости што патуваат за Азербеджан, наместо скапи подароци да донесат семиња од растенијата од нивните земји и да засадат дрвја со што ќе разубават околината. Ама и тоа не беше добра идеја. Следниот чекор е многу поуспешен. На купувачите на нафта им беше поставен услов да праќаат земја за да се создадат услови за богата флора. Така почна зелената оаза во Баку. Овој град има буквално се, а меѓу останатото и духот на Венеција. Постои канал каде можете да се повозите со гондола и да уживате. Азербеджан планира да направи 41 вештачко острово во Каспиското море, кое ќе биде поврзано со 150 мостови и дури тогаш ќе го имате вкусот на Венеција. Баку на персиски значи град на ветер. Не треба објаснување зошто има ветер во текот на целата година. Во зима е посебно ладно, а доколку шетате покрај самиот брег на Каспиското море, ќе почувствувате мирис на нафта. Во Баку има повеќе Мерцедеси отколку во Германија и повеќе брендови од Париз. Гучи, Диор, Тифани, Долче Габана привлекуваат од грандиозната и популярна Низами улица. Кога еднаш ќе го посетите, никогаш нема да го заборавите. Причината за нашата посета на Баку беше првиот интернационален гастрономски фестивал во организација на Азербеджанската асоцијација на готвачи. Надпреварот се одржа во склоп на најголемиот саем за храна, каде буквално имаше гости од целиот свет. Член на меѓународното жири во Баку на првиот интернационален гастрономски надпревар, шефовите на Азербеджан е господинот Алан Паен од Маурициус. Hello. It is my first visit to Azerbaijan. I can say I'm very impressed with the scenery up to now. I can say also that the people are very nice. Concerning gastronomy, it has a wide variety of food that we are very, first of all, very impressed. But on the other hand, there's a lot to do on international level where you have to go and compete with other countries. It is of course the first time and we want to help by the feedback that we will get to give to competitors. We want to give them the proper feedback so that they can improve their skills and be able to go on international level. However, we are very satisfied, especially because it's the first
time that they are organizing such an event on this kind of level, and I think it is very good that they have international judges to be here to be able to impart their knowledge to these candidates. Сакам да ви го представам председателот на интернационалното жири, тоа е господинот Уве Мишел, кој што е амбасадор на ВАК Светската асоциација на готвачи за Обединетите Арапски Емирати. Господине Уве, го чекаме вашето мислење за сето ова што се случува во Баку на првиот интернационален надпревар. It's the first culinary competition done in this way in Baku. And I must say I was very surprised what we had some really excellent dishes today. You can see that some of the teams lack a little bit of experience in terms of planning. For them was a lot of things were new for what happened here. But in general, really good standard, really good food what we had. Some of the guys, they did very traditional dishes, which is very hard in terms of presentation, in terms of scoring high. For presentation points, but in terms of flavors, we had some really great food today. Thank you. And I'm sure the competition over the next years will grow much bigger. Thank you. Because the energy, what is here, the emphasis from the people, from the competitors, from the organizers, I think everything works very well. Господинот Ѓорѓе Костич, член на интернационалното жири на првиот интернационален надпревар на шефови на кујни во Азербејджан, во Баку, кој што е инаку и дел од гастрономијата во Азербејджан повеќе од 10 години, а воедно е еден од главните организатори токму на ова и медиаторот на Азербејджан со целиот свет. Ја слободно би ве нарекла Ѓорѓе Костич амбасадор. Македонија ве сака многу, сите ве обожаваат и многу ми е мило дека сега сме овде заедно. Ви благодарам пред се на вас за поканата на Македонија да биде дел за овој надпревар и ве очекуваме во октомври во Македонија во Охрид. Да ни кажете што се беше потребно, верувам, многу труд, многу енергија да се направи овој прв надпревар во Баку. Обожавам Македонија. Као други, јас сум почесни член на Асоцијација шефа кура Македонија. Тоа е моја част и обавеза. А за организацију едног овакво фестивала е прво потребен јан велики ентузијазм. Љуба према куварству и с обзиром да ја имам овде највише својих ученика, пред 10 година сам отворил еден банкетно конгресни центар Бута Палас, у коме је при отварању радило најде око 600 радника, од тога је само било 100 и нешто у кухинји, 300 konobara i tako dalje. I normalno da su danas svi oni prisutni ovde u ulozi šefa i tako dalje. I meni je ono srce puno i zaista sam radostan što je ovaj festival uspeo, što Azerbejdžan ne zaostaje za evropskim zemljama i što to što njihovo ministarstvo turizma ulaže u razvoj turizma je upravo najpotrebnije ulagati u kadrove i to je danas i pokazano i dokazano da su kadrovi jako važni, kao što i u Makedoniji, što smo imali slučaj u Strumici i da će Bog ove godine, ja ću obavezno biti jer je moja obaveza i moja ljubav da budem u Makedoniji u oktobru. Ja se nadam da ćemo našim festivalima koji organizujemo u Makedoniji, ovaj ovde, doprineti u stvari povećanju broja noćenja, povećanju broja turista, rađenju novih prijateljstava i saradnje među narodima, s obzirom da naša uniforma ne priznaje nikakve nacije niti religije. Naša uniforma priznaje ljubav, razumevanje, toleranciju i znate kako, za jednim stolom u jednom lepom ugostiteljskom objektu
bez ukusne hrane nema ni lepog raspoloženja. I upravo mi smo ti misionari koji daju osmeh na licu gostima, harmoniju u srcu damama i pozdravljam moje Makedonce i želim im svaku sreću i svako dobro i radujem se što ću biti u Ohridu u oktobru i moja obaveza da pozovem što veći broj nacionalnih timova drugih zemalja da vide lepotu Makedonije i uopšte Balkana. Ресторанот Пчела се наоѓа во центарот на Баку. Имавме чест да ја вкусиме традиционалната азербеџанска кујна на најоригиналниот начин. Пити, салати, сирења, суво овошје, телешко, јагнешко, баклави, ситни колачиња. Bookstore, продавница за книги, е едно од најомилените места на азербеџанците. Не секојдневно, книги од целиот свет, но интериерот на продавницата Кафуле ќе ве натера да останете во неа цел ден. Затоа што ќе сакате да ѕирнете во секоја една книга, да влезете внатре виртуелно, откривајќи еден непознат свет за вас досега. Господинот Махач Фагабов ни доаѓа од Москва, Русија и пред извесно време, вкусот на традицијата исто така снимаше прекрасна емисија со него, ни беше наш домакин во Дагестан. Повторно се среќаваме овде сите патишта од целиот свет водеа во Баку, Азербеџан. Член на интернационалното жири, кое е вашето мнение за се тоа што го доживеавте во овие денови во Баку? Но я хотел бы отметить качество и профессионализм организаторов, которые устроили весь этот чемпионат. Надо иметь большое мужество, чтобы с первого раза пойти на такой чемпионат. То есть не провести сначала какой-то пробный маленький фестиваль, чемпионат, а сразу замахнуться на такой. И я думаю, организаторы с этим справились. Это наши друзья, Фархад, амбассадор Гастромака, да? Да. И Архан, то есть два человека. От лица проекта «Визит Дагестан», который я возглавляю, я хотел бы пожелать, чтобы этот чемпионат стал ежегодным. И в нем участвовали уже иностранные участники, потому что этот чемпионат получился внутренний. И пожелать самого хорошего, самого удачного для его организаторов, чтобы это начинание было поддержано на уровне правительства, на уровне различных бизнес-сообществ, чтобы этот чемпионат развивался. Член на интернационалното жири во Баку на првиот надпревар на шефови на Азербеџан е и госпоѓа Даниела Пантич Влахович, која што ни доаѓа од Белград. Кажете ми, професорке, кој е вашиот впечаток за овој надпревар овдека во Азербеџан и што се дадовте од себе за да ги усмерите, затоа што е тоа нели ваша професија, вие сте професор по гастрономија, што сметате дека треба да се работи со шефовите од Азербеџан? Драго ми е што сам добила прилику да учествам на овом фестивалу као и ви. Драго ми е што посетуваме исте фестивали, јер схватамо да е потенцијал заиста од неком овом азијском делу и Блиском истоку, да се они брзо развијају како у осталом полје економије, тако и гастрономско. Што се тиче овог таквичења, могу вам рече да сам пријатно изненаджена.
ova nova energija od ovog novog udruženja je zaista zarazna i fantastična i treba je podržati. Da, ja si isto tako mislim. Jedno očekuvam, drugo vidim. Apsolutno. Evo, jedan od osnivača i šefova koji učestvuju u svemu ovoj organizaciji. Ono što bih želela da istaknem jeste da su zaslužili podršku svake vrste, da imaju volju, želju i znanje, što je najvažnije. I moj utisak je da možemo još svašta da očekujemo od ovih mladih ljudi. Da? Prvo to, da. Bravo. Ono samo što nedostaje jeste eto to neko iskustvo koje drugi imaju, ali eto vi ste tu, ja sam tu, druge kolege sudije i mislim da možemo samo dobro da im donesemo. I najvažnija stvar jeste što treba da uključe juniore i učenike srednjih i škole univerziteta, jer kad budu vidjeli što oni znaju, naravno, kad budu vidjeli što oni znaju, a znaju dosta toga, mislim samo da mogu da bude dobar primjer i da deca dobiju motiv i volju da napreduju i da dođu te njihove granice nebeske koje su oni dosegli. Eto, to je to. U svakom slučaju želim im sreću i drago mi je što sam vidjela da ih zaista i vi podržavate i ostali kolege u ovom velikom broju. Poštovani gledači, za site vas što ste во светот на гастрономијата и не мора посебно да го представуваме големиот исток легат. Каде и да е присутен во составот на жирито, се разбира дека секогаш резултатите се најдобри. И затоа многу шефови, многу гастрономи може да научат многу од него. Затоа и Азербејджани има таа чест да господинот Исток Легат биде овде и да даде свој допринос. Господине Легат, што мислите вие за овој надпревар во Азербејджан со оглед на тоа дека е прв поред? Овако да кажем, први пут сам ту и стварно сам изненаден. Ово е како се припремили сву ту просторија, стварно се може лепо радит. Направили со дивно опремо, така да за тимове кои су се ту такмичили, три члана со тимо, имају сви доволно простора да стварно могу направити оно, како се каже, добра јела. Е сад, шта би могло бити боље? Мислим да сами азербејджанци јако добро праве своја та национална јела, али сад кад смо дошли ми ту, сад тражимо нешто више. Да буде оно национално јело припремлено на неки модерни начин. Тако, значи да сви ти танири da imaju, kako mi kažemo stručno, dobar balans, da su tu prisutne sve namirnice i vitamini i tako dalje, ali njima ne treba puno, jer tu ima puno hotela sa 4-5 zvezdica i kuri koji to radi, vidi se da su stručni, možda im treba samo malo nadokraditi, dati neku pažnju šta je dobro, šta je loše, tako da mislim da žiri tu nema baš neku. Puno посла. Ви благодарам многу. А сега сакам да ви го представам господинот Николај Баратов, кој што веќе 2 години престојуваше во Македонија на нашиот интернационален надпревар, а исто така и овде во Азербејджан, во Баку, е член од интернационалното жири. Господине Николај Баратов, кој е вашето мислење за гастрономијата во Азербејджан и поточно какви порции излегоа на овој надпревар? Дали сметате дека расте секој ден се повеќе и повеќе гастрономијата во Азербејджан? Я очень рад то, что наконец-то в Азербайджане проходит серьезный, большой, настоящий национальный чемпионат. Я знаю то, что азербайджанская кухня она очень разнообразна, и то, что в Азербайджане очень много хороших поваров. Но, само собой, им требуется общение, в том числе международное. А лучший способ повысить свой профессиональный уровень – это участвовать в чемпионатах. И я надеюсь, что этот чемпионат теперь станет традиционным, и на следующий год нас с вами вновь сюда пригласят.
Се што е убаво, кратко трае. Како велат старите, се враќам назад со мирисот на Азербејджан, кој ке ме следи долго време, си ги понесов спомените во срцето и ги споделив со вас, драги мои гледачи. Вие, најзаслужни за емисијата «Вкусот на традицијата». Останете со нас до следното патување, каде ќе ве запознаеме со Сибир и Байкалското езеро само за вас.